Едно лице го загуби животот во тешката сообраќајна незгода што вчера во 14 часот и 25 минути се случи на магистралниот пат Кичево-Гостивар во близина на патот за селата Колибари и Длапкиндол, соопшти Секторот за внатрешни работи од Охрид. Од здобиените повреди во општата болница во Гостивар починал 76-годишниот Шеза Ј од селото Колибари, кој претходно во тешка здравствена состојба од местото на несреќата со возило на брза помош бил префрлен во општата болница во Кичево. Сообраќајната незгода се случила кога сега починатиот, управувајќи патничко моторно возило Мерцедес со кичевски регистарски ознаки, сакал од локалниот пат од селото Колибари да се вклучи на магистралниот пат Кичево-Гостивар. При тоа, во левата бочна страна од неговото возило Мерцедес удрил патнички автомобил Ауди со кичевски регистарски таблици, кое по магистралниот пат се движело кон Кичево. Во ова возило, управувано од 22-годишниот К.А., со патници биле 45-годишниот Н.А. и 43-годишниот А.А., сите од кичевското село Премка. Тројцата биле пренесени во општата болница во Кичево, каде им биле констатирани лесни телесни повреди. На местото на сообраќајната незгода извршен е увид во присуство на јавен обвинител и полициски екипи од Полициската станица за безбедност во патниот сообраќај Кичево. При тоа полициски службеник вршеше наизменично регулирање на сообраќајот и немаше застој во одвивањето на истиот. Според насоките на јавниот обвинител, врз телото на починатиот денеска ќе биде извршена обдукција и дополнително вештачење врз возилата, се вели во соопштението издадено од Секторот за внатрешни работи Охрид.